Околу 360.000 денари планира да потроши комуналното претпријатие Водовод за изработка на студија за водоснабдување на селата Нивичани, Пантелеи, Лешки и Јастребник. Станува збор за плански документ, што треба да даде одговор за можностите и економската оправданост од започнување зафат со кој треба да се обезбеди здрава и квалитетна вода за пиење за жителите на овие села, но и за потребите во перспектива со развојот на планинскиот туризам. Постапката за изработка на студијата е во почетна фаза, односно преку јавен тендер се бара фирма што ќе ги прибере потребните податоци, што по обработката и сумирањето ќе се финализираат во споменатиот документ. Иницијативата за подготовка на студијата била поттикната на седница на Советот на општина Кочани, одржана на почетокот на оваа година, кога се побарало да се изготви нацрт план за водоснабдување на рицко-планинските рурални средини. По поставувањето на проектните задачи, веќе тече рокот од две недели во кој треба да се пријават заинтересирани фирми за изработка на студијата. Очекуваме тука да се скенира постоечката состојба на теренот, условите во кои треба да се врши снабдувањето, бројот на жителите и стоката која ќе биде корисник на тие потенцијални количини на вода и да ги видиме моменталните расположиви капацитети, да ги видиме идните потреби од одредени количини и квалитетна вода и потоа да влеземе во постапка на изработка на проект кој ќе даде конечно и долгорочно решение во делот на водоснабдувањето на овие рицко-планински села. Освен четирите села што ќе влезат во студијата, во план е, доколку таа даде добри резултати, да се продолжи според истиот принцип за решавање на водоснабдувањето и на другите села во планинскиот регион во општина Кочани. Ова решение би било урнек или модел за решавање на проблемите и на останатите рицко-планински подрачја или на пооддалечените места од териториите на општина Кочани, заради тоа што е реално многу скапо и тешко одржливо приклучувањето на постоечкиот систем. Веројатно ќе се работи и очекуваме како решение да излезе да се изработат парцијални локални решенија за секое поодделно село и да се најдат на локално ниво извори и количини кои ќе бидат доволни за снабдување на жителите од тие населени места. Освен потенцијалите за водоснабдување на четирите планински села, изработената студија треба да даде и предлог техничко решение со дефинирање на соодветен концепт и избор на најповолно решавање за доведување на водата до секое село посебно. Пријавувањето на заинтересираните фирми за изработка на студијата трае до 23 септември, пошто се очекува во првата половина на идната година да се добие финалниот документ со зададените проектни задачи.